Содржината на овој извештај е поделена во следните делови. Вовет, јавни набавки за изработка на модели, јавна набавка за изработка на спомениците, лиење и во мермер, анализа на поделни случаи и заклучоци. Исто како и предходниот, и овој извештај е изработен врз основа на документацијата и податоците кои на комисијата и беа ставени на располагање од страна на општинската администрација. Јавно објавените податоци на веб страната на општината и други државни институции и со увид на лице место каде што помениците се поставени. Предмет на овој извештај представува примената на законот и позитивните практики при спроведените јавни набавки за спомениците од проектот Скопје 2014, а кои се реализирале преку Обштината Центар. При тоа, анализата е поделена во два сегмента, и тоа првиот, кој се однесува на преговарањето на Обштината со авторите, чии конкурсни трудови предходно биле избрани од страна на Советот на Обштината, и вториот сегмент, а тоа е спроведената јавна набавка за изведба, односно лиење и изработка во мермер на спомениците. Овој текст го наставуваме како втори извештај, а не како финален или конечен, од причина што сме длабоко убедени дека се уште постои простор за натамошна анализа за докрај да се навлезе, во сите пори на овој мегапроект. Ова особено се однесува на анализата на дел од документацијата на странските фирми, економски оператори, кои ги добиле и најголемиот дел од средствата што се потрошени за изведба на спомениците, финансиските трансакции на тие фирми и така натака. Но за една таква проверка неопходна е и соодветна инволвираност на редица национални и странски државни органи. Токму затоа, овој извештај останува отворен за натамошно надополнување по добивањето на нови релевантни информации и сознанија. Преминуваме на јавната набавка за изработка на модели. По изборот на идејното решение се преминува во следната фаза, а тоа е јавната набавка за изработка на моделите на споменикот и релефите. Со оглед да тука се работи за авторски дела, оваа јавна набавка се спроведува без објавување на оглас, односно по пат на непосредно преговарање помеѓу општината и авторот на избраното идејно решение, согласно членот 99 од Законот за јавни набавки. Меѓутоа, и покрај тоа што се работи за меѓусебно преговарање, во овој процес неопходно било да се обезбеди вистинско, аргументирано усогласување на позициите на двете страни, а што на крајот ќе резултира со објективен, разумен и пазарно издржан договор. Од содржината на документацијата, која се однесува на оваа фаза од реализацијата на проектот, може да се констатира дека процесот на преговарање со авторите бил крајно проблематичен и тоа од повеќе причини. Предмер пресметките кои биле доставувани од страна на авторите во најголем број од случаите се нејасни, паушални и неподобни за евалуација. Скоро сите автори доставиле слични предмер пресметки, во кои може да се забележат идентични формулации и начин на искажување на трошоците и нивните цени. Тоа упатува на заклучок дека постоело известно меѓусебно координирање помеѓу авторите и општината. Илустрација една на паушална, нејасна и непроверлива предмет пресметка. Во пресметката на авторот Валентина Стевановска, дадена за објектот подработен наслов «Воин на конј», кај секоја од позициите, а тоа се конјаник, релефи, војници и лавови, стои една нејасна формулација дека во понудената цена влегува авторски хонорар, материјали, работници, простор, моделирање, лиење во гипс, негатив позитив, лиење во полиестер, негатив позитив, транспорт на гипс, транспорт на глина, изработка на конструкции. Ваквиот опис на трошоците не овозможува никаква проверка на видот, мерите и цените на елементите, врз чија основа е направена калкулацијата. Така што вкупната цена која била договорена при непосредното договарање во износ од 649.000 евра нема адекватно образложение. Нејасни се и пресметаните количини на релефите, бидејќи во пресметката на авторот стои вкупно 225 метри квадратни,
Додека пак во техничката спецификација на тендерот за лијење стои количина од 137 метри квадратни. За изработката на моделите на релефите, авторот пресмета цена од вкупно 315.000 евра. Дополнителна причина за сомневање во реалноста на прифатените предмет пресметки е и фактот што авторите немале обврска никому да дадат отчет за тоа дали, кому и колку на вистина платиле од предјавените и од општината наплатени трошоци. Тие трошоци, заедно со нивниот хонорар, биле уплатувани на нивна сметка и авторите самостојно располагале со средствата. Ако се има предвид и фактот дека во структурата на договорената цена со авторите, прикажаните трошоци представуваат доминантен дел, споредено со висината на авторскиот хонорар, станува очигледно дека сегментот материјални трошоци представува вистинска енигма и отвара простор за сериозни манипулации. Во членот 106 од Законот за јавни набавки е предвидено дека договорниот орган во документацијата за конкурсот ги наведува сите информации, услови, правила и критериуми со цел на потенцијалните учесници да им обезбеди точни и целосни информации за изборот на идејното решение. Согласно оваа одредба, при распишувањето на конкурсите од страна на Обштината Центар, на заинтересираните автори им била давана проектна програма во која биле содржани сите белези на споменикот, односно содржината на споменикот, карактерот на ликот или настанот кој треба да се одбележи, локацијата на која ќе се постави и предвидените димензии. Вака дефинираната рамка авторите ја реализираат својата идеја и креативност. Анализата констатираше случај каде се до изборот на идејното решение авторот се придржувал кон условите на конкурсот, но во фазата на непосредно преговарање доаѓа до значително отстапување од проектната програма. Ваквото напуштање на содржината на проектната програма представува сериозна злоупотреба и манипулација со институтот јавна набавка со преговарање без објавување на оглас, бидејќи со авторот се склучува договор за изработка на содржини кои не биле предмет на конкурсот. Еве еден пример за одстапување од проектната програма. Објект под работен наслов Воин, односно Филип II Македонски. Во овој случај не станува збор за одстапување од проектната програма, туку за незино целосно редизајнирање и предимензионирање. Предмет на конкурсот за идејно решение, број 08/2008, бил монументална скулптура на Воин со фонтана, изведени во траен материјал, кои се вклопуваат во зададениот архитектонски простор. Избран бил трудот на авторот Валентина Стевановска, но наместо една скулптура и една фонтана, со авторката бил склучен договор за изработка на една скулптура на Воин, 4 фонтани со пропратни скулптури на војници, мајки, лавови, коњи и слично, односно еден цел комплекс со споменици, фонтани и скулптури. Вкупната сума која била исплатена на авторот за вака модифицираниот проект изнесува 91.331.765 денари или околу 1.500.000 евра. Анализата констатираше случај и кога авторите изработувале помали количини на одредени елементи споредено со оние кои се искажани во предмет пресметките, а за кои им било платено од страна на општината. Таков е случајот со површината на релефите на четирите лава кои се поставени на мостот Гоце Делчев. Во пресметката на авторот Константин Јанев, покрај двата лава, тој требал да изработи и 34 метри квадратни релефи. Но, од записникот за примопредавање, произлегува дека изработил за 5,92 метри квадратни помала површина. Истото се случува и со авторите Дарко Дуковски и Елена Дуковска, која ги изработиле другите два лава и релефи, па и тие предале за 5,92 квадрати помалку.
Ако се има предвид дека во нивните пресметки тие за релефите побарале 1500 евра за метар квадратен, произлегува дека само по овој основ авторите неосновано наплатиле вкупно 17 760 евра. Но оваа сума не е и конечната штета по буџетот на општината, бидејќи во тендерската документација за лијење на релефите на четирите лава предвидена е вкупна површина од 74 метри квадратни, а излиени се 17,84 квадрати помалку. Јавната набавка за лијењето на лавовите ја има добиено фондерија Фердинандо Маринели од Италија, па ако се погледне анексот кој општината го склучила со оваа фирма за релефите на фонтаната и војнот на конј, ќе се види дека цената на лијење изнесува 7500 евра за метар квадратен. Заклучокот е дека општината неосновано платила на фирмата Фердинандо Маринели за изработка на 17,84 квадрати релефи износот 133.800 евра. Или вкупната штета за општината само по основ на овие релефи изнесува 151.560 евра.